дадовме 5-дневен рок за прилагодување на сите маркети, бидејќи не е само намалувањето од 10%. Треба да биде точно значена, да се има точно ознака ставена каде што пишува гарантирана цена за граѓанинот и потрошувачот да може точно да увиди кои производи се намалени и точно да биде видливо и да знае. Бидејќи граѓаните и сите ние пазариме секој дневно и ги знаеме и цените кои што биле во изминатиот период, а и ги знаеме кои се сега после намалувањето.